Скопски етнографски групи. Населението кое се доселува во почетокот на 20 век во Скопје и околината, со текот на времето, делејќи из простор, се хомогенизира меѓу себе и станува дел од арлиската група. Иако во современоста, теоретски сите скопски роми се арли, сепак во нивната колективна меморија и усно пренесувана традиција постои диференцијација поради етнокултурните и јазичните карактеристики. Од аспект на нивното потекло. Јазичните и етнографските карактеристики скопските роми може да ги поделиме на неколку етнографски групи. Арли, староседелци или тукашни, се баручиите, топанли, гавутнерома, доселениците или маџурите се маџури, гиланли и приштавачи, и третата група на роми се лиминалната етнографска група во која припаѓаат џамбазите, ковачите и православните роми. Арли, баручи. Во населбата Шуторизари најголем дел од ромите припаѓаат на етнографската група баручи, кои припаѓаат на арлиската група, односно на тукашните, тоест автохтоните староседелски скопски роми. Називот на оваа етнографска група доаѓа од нивното занимање, како собирачи на шалитра потребна за производство на барут, уште од времето на турското владење. Во скопското село Јурумлери постоела фабрика за производство на барут, која кај народот била позната како калхана, во која работеле и ромите од ова село. Историчарот Глиша Елезович во селото Јурумлери регистрирал околу 60 ромски семејства кои се занимавале со оваа дејност. Според неговите информатори, предците на ромите од ова село често патувале низ околните села Инџиково, Мралино, Ржаничино, Идризово, Кадино, Белибегово и други, каде подигнувале населби со цел да ја собираат шалитрата од земјата и во големи казани да ја обработуваат. Во почетокот на 20 век, оваа етнографска група се преселува во населбата Топана, позади Скопското кале, во близина на подоснежните француски гробишта, кои во времето на бугарската окупација, во Првата светска војна, тие се преселени во селото Рукумија, денес раселено. Во 1919 година се враќаат во Топана и се сместуваат на тогашната улица Југ Богдан. Токму поради нивното временско живење во населбата Топана, баручиите себе си се нарекуваат и како топанли. Карактеристично за нив е правењето на големи прослави за време на празниците Ѓурѓовден и Василица. Исто така, во Шуторизари многу од нивните семејства чуваат домашни гуски, од кои прават домашен лек, лој од гуска, кој се користи за лекување на висока телесна температура кај децата. Многумина од нив исто така се и љубители на птиците и дома чуваат гулаби во импровизирани куќарки. Топанли. Топанлиите се ромска етнографска група од Скопје и се едни од најстарите жители во градот, а себе си се сметаат за староседелци или арли. Етнонимот Топанли го добиваат поради живењето блиску до местноста Топана, тоест местото каде што се чувале топовите на османлиската артилерија. Имено, според некои историчари, ромите Топанли ги чистели топовите и се грижеле за муницијата на турците. Во периодот помеѓу двете светски војни, ромите Топанли се занимавале и со амалство, носење на разновидна стока на плеки, врзувајќи дебело јаже околу рамењата, а после некое време ова занимање го правеле со колички за носење товар, односно на триколки. Карактеристично за нив е тоа дека се труделюбиви и педантни и се едни од етнографските групи кои најмасовно го прославувале празникот Ѓурѓовден, Ерделези, но и празникот Василица. Исто така, важно е да се напомене дека го имаат сочувано ромскиот фолклор и длабоко во нивната колективна меморија, постарите генерации се уште знаат некои од василичарските обредни песни. Селските роми или гавутне рома како дел од арлиската група. Селските роми или гавутне рома се етнографска група која своето име го добила поради живењето по селата. Пред да се населат во Шуторизари, тие живееле во околните села: Пакошево, Зелениково, Моране, Арачиново, Белимбегово, Јурумлери, како и во населбите Серава, Бутел и Топана. Главно занимање на оваа етнографска група било полуоделството, градинарството, тутунарството.
Ретко кои од нив работеле за себе, повеќе од нив биле наемници и работеле за корист на другите. Покрај тоа, тие исто така се занимавале и со музиката. Особено се многу вешти во свирењето на зурла и тапан. Откако се преселиле во градските средини, најмногу од нив во Топана, а понатаму и во Шуторизари, многумина од нив работеле и во фабриката за тутун Монопол, сегашен тутунски комбинат. Всушност работи за труделюбива етнографска група која претежно во минатото била сиромашна. Во народното творештво постои една песна која го опишува нивниот начин на живење по селата, представуван од млада невеста која се омажила кај нив. Песната Аири материке е најдобро отсликување за нив. Групата на доселеници, односно маđури. Во населбата Шуторизари, како и во Скопје, живеат голем дел од оваа етнографска група, која себе си се нарекува како маđури. Во литературата може да се сретнат и под називот маđири, мухаđери или маѓари и слично. Сепак, станува збор за една ромска етнографска група која во Скопје се доселува од Јужна Србија и Косово, веднаш по српско-турските војни кон крајот на 19. век, најмногу од градовите Ниш, Врање и Лесковац, како и од горно-моравскиот крај. Етимологијата на терминот маđури доаѓа од терминот мухаđир, што во превод значи иселеник или емигрант. За нив се смета дека се припадници на градските роми, кои живееле под падината на Калето во мухаđирското мало во Топана покрај тогашната улица Југ Богдан, која се наоѓала во непосредна близина до Гази Метеш Малото. Сегашната локација е помеѓу улицата Самуилова и булеварот Никола Карев, односно покрај Пластичарската улица. Во нивната непосредна близина се наоѓа и Скопското теќе Вефа Баба, а над нивното мало се наоѓало и турбето Алти Ајак, кај ромското население познато како Алтијако. Карактеристично за оваа етнографска група е познавањето на турскиот јазик, кој понекогаш го говореле и во секојдневна комуникација, односно употреба. Токму поради тоа, тие најчесто ја употребувале и турската музика во нивното секојдневие, па дури помеѓу припадниците од оваа етнографска група постои и колекционерство на плочи и касети од турска музика. Гиланли. Етнографската група Гиланли, односно гилански роми, се сметаат за еснавска група. Во Скопје се доселуваат во периодот помеѓу двете светски војни од градот Гнилане во Косово. Во 1927 година околу 17% од жителите на овој град биле роми, од вкупно 7215 жители. Значителен број од нив во споменатиот период се доселуваат во Скопје и околните села. Откако се преселуваат во Скопје, најголем дел од нив живееле во посебно мало во Топана, во близина на фабриката за цигли Циглана, кај народот познато и како Тенеќе мало. Се занимавале со јажарство, конопарство и музика. Во населбата Шуторизари и Скопје први се населуваат после земјотресот во Скопје и голем број на семејства, најчесто роднини, помеѓу себе го заземаат почетниот дел од населбата Шуторизари. Карактеристично за оваа група е тоа што го познаваат албанскиот јазик и го користат за време на комуникацијата со албанците, претежно во Битпазар, каде што имаат и дуќани за продажба на јоргани и постелнини. Приштевачи. Потеклото на приштевачите е од Приштина, Косово. Името го добиваат по градот, од каде се населуваат во Скопје и најголем дел од нив живееле во Топана, во Тенеќе мало. Поголемиот дел од оваа етнографска група, што била доселена во Скопје во периодот помеѓу двете светски војни, остана да живее во населбата Топана, а поголем дел од нив по земјотресот се преселуваат во Шуторизари. Се занимавале со музика и многумина од нив работеле со ситна трговија. Говорат на дијалектот на ромскиот јазик, сличен на оној кој го говорат и гиланлиите, кој можеме да го наречеме и гиланско-приштевачки говор. Лиминални етнографски групи, односно џамбази. Една од најпознатите етнографски ромски групи во светот, но и во Македонија се џамбазите. Со називот џамбаз во минатото се означувале и припадниците на ромите кои се занимавале со чување и продажба на коњи. Всушност, се работи за роми кои припаѓаат на гурбетската група, кои
патувале со цел да спечелат од својот занет, тргувајќи со коњи и друг вид на добиток. Џамбазите припаѓаат на лиминалната етнографска група на роми, поради нивното потекло и период на доселување. Во Македонија постојат два вида на џамбази: тукашни или арли џамбази и доселеници, односно гурбети.